е еден од трите кои што Центарот за развој ги реализира со средства од националниот буџет преку програмата за рамномерен регионален развој, покрај јакнење на капацитети на јавни комунални предпријатија. Имаме и подобрување на енергетска ефикасност и искористување обновливи извори на енергија и развој на руралните средини преку изградба на инфраструктура. Партнери се сите општини и вкупната вредност на сите овие проекти е 56 милиони денари. И истовремено сакам да нагласам дека во моментов работиме и други три проекти од донаторски средства, Швајцарска агенција и Министерство за локална самоуправа, комбинирани извори на финансирање. Значи, реконструкција правиме во јавна здравствена установа кардиологија Охрид, нефрологија Струга и исто така имаме дополнителна опрема за Свети Еразмо болницата. Значи, базенот пред неколку години го реконструиравме, сега набавуваме опрема, две галвански кади, еден хидроуличен лифт и апарат за криотерапија и исто така мала опрема за соблекувалната. Значи, на територија на Општина Охрид реализираме повеќе активности, овие што ги споменав, а иначе на територија на цел регион се другите проекти.